Почитувани добро вечер. Ја следите емисијата Став. Вечерва разговараме со подпредседателот на ВМРО-ДПМН Владо Мисајловски. Господине Мисајловски, добро вечер. Благодарам што одвоивте време за гостување во оваа наша емисија. Благодарам на поканата, ми е задоволство. Тече третата година откако СДСМ е на власт, а ВМРО-ДПМН е во опозиција. Дојде ли животот во државата како што ветуваше оваа власт и се исполнија ли оние очекувања? Па за жал не дојде животот за многу граѓани во Република Македонија, но можам да кажам за елитата на власта дека дојде живот. Може да видиме сите овие рекети што се актуелни сега моментално, сите оние коруптивни сделки што ги има оваа власт. Може да видиме дека животот е дојден за делот оние луѓе што се на власта и што се не сите, но голем дел од нив што се вплеткани во овие мрежи и затоа можеби они гледаат со розови наочари што се случува во Република Македонија, но не е така. Сакам да кажам дека нема проекти, нема идна Република Македонија, освен она што е распродава национални интереси за некои покрупни прашања, но од друга страна се она што беше ветено во таа фамозна програма Живот за Македонија, ништо не е исполнето. На прв поглед кога ќе погледнете програмата, многу граѓани ќе речат да, наистина има добри поенти, 100.000 денари плата за докторите, има тамо парите се враќаат директно кај граѓаните, 600 км автопатишта, 1000 км регионални патишта, да не ги набројувам сите проекти што беа ветени. И тоа вака звучи примамливо за граѓаните, зашто навистина очекуваат и они се подобар и подобар живот. Но сега може да видиме после 3 години дека ништо од тоа не е исполнето, ниту има 100.000 денари плата, зборам за докторите, 500 евра минимална плата, витија нема, автопати нема ниту еден започнат. Ја пред некој време исто така и пишев. Оваа власт нема започнато ниту еден километар автопат. Зборам да го планираат во буџет, во програмата, да го распишат тендерот, да ги обезбедат средствата и да започнат со камен теменик и да почнат со работа. Такво нешто нема, нема ниту експресен пат, нема ниту се она што го ветува они како огромни градби, километража и инфраструктура. Но они велат градиме по план. Што градат тоа по план? Никој не го гледа и за жал граѓаните може да видат дека се излажени. Сите овие ветувања беа кажани од нив за да се допрат до граѓаните, дел од нив да поверуваат за да им дадат поддршката за она што следуваше од нивна страна, тоа е промена на името, продажба на националните интереси, а од друга страна да ни покаже дека со влез во тие институции дека све ќе биде подобро. Не е така. Бидејќи за да имаме подобар живот, да имаме подобра економија, треба работа. Треба многу да се работи. За жал оваа власт тоа не го прави. Не ли верувам дека ќе го направи ни во минатото, додека они биле на власт, никогаш немало капитални проекти, никогаш немало подобри реформи, нема освен сега што гледаме некоја шминка да се додворат на граѓаните за да покаже дека нешто работат, но и во позадина тоа не функционира. Да не ги напоменувам реформи во судството, во администрацијата, во земјоделието, они пробуваат да играат вал. Буквално вака, пробуваат да се играат вал овие 3 години, дека ќе решат некои проблеми, дека повторно кажуваат се уште дека ќе направат нешто, но може да видиме дека неколку месеци има до крајот на мандатот на оваа влада и за жал толку ќе им биде, односно за среќа на граѓаните, од тие ветувања жал нешто не се исполни, зашто граѓаните навистина очекуваа, затоа следи многу потежок дел за ВМРО-ДПМН, тоа е сите овие работи што беа ветени од нив, ние да гледаме на кој начин ние да го подобриме животот и навистина да ги реализираме. Дадоа ли некаков резултат кадровските измени кои што ги имаше оваа власт? Дали беа доволни? Па видете, они даваат некои кадровски измени, но на крајот од денот повторно се вртат истите луѓе, си прават мини влади, мини сенки, мини групации и слично и повторно е за некој свој личен интерес. Последните кадровски решенија гледаме дека повторно имаме таму еден директор што го назначуваат во директоратот, мислам за земјоделство, 5 пат го менуваат во овој мандат. На секои 6 месеци имаме ново дете за да ги бутка работи. Значи нешто не бива. Имаме период од колку 6 месеци Заев беше исто така и министер за финансии, зашто бидејќи никој не сакаше да превземе одговорноста да биде министер за финансии, многу луѓе имаат одбиен, не сакаат воопшто. Сега гледаме дека има ново решение, да видиме што ќе се случува таму, но сите овие кадри од минатото што се постојано во владата не даваат резултати. И ова не го зборам само за СДС и како партија, зборам и за целата коалиција што моментално, но и во сите политички партии ни треба свежина, ни требаат нови луѓе, ни треба авангарда, ни треба прогрес, навистина едно ново освежување, бидејќи имаме истрошени луѓе, истрошени политичари што навистина нема што друго да кажат освен со празни ветувања и тоа не е нова кадрова политика.
Ова е истите луѓе што порано биле повторно министри, сега се повторно министри, порано биле функционери, сега се и нема што ново да понудат освен лаги. И тоа добро им иде, морам да признаам дека не само што ги кажуваат лагите, туку мислам дека веруваат во своите лаги. И од тоа што веруваат, сакаат да го наметнат нивното мислење дека навистина нешто се случува во Република Македонија и дека единствена шанса за да расте економијата, да растат реформите и слично, само влезот во ЕУ и НАТО, но не се погледнуваат себе, не се погледнуваат дека треба да се работи. Како што споменате, вниманието на јавноста најмногу е насочено кон случајот Рикет, по кој што осомничен јавен обвинител. Истрагата заврши, Јанева и уште две лица се во притвор. Очекувате ли целосна разрешница на овој случај? Многу интересен предмет, морам да кажам, бидејќи ова мислам дека е најголемиот скандал во Република Македонија. Многу луѓе се буквално се крстеа во оваа институција во СЈО. Многу луѓе веруваат дека нешто таму ќе се промени драматично, но целиот овој 3 годишен и претходно околу 2 години плюс период беше како ВМРО-ДПМН да се оцрни. Многу политичари од ВМРО-ДПМН да бидат оцрнети, да им се измислат хајки, па и да се измислат и обвиненија. Јас не верувам дека све е можеби измислено. Можеби навистина има некои предмети што треба да се водат, но не гледаме дека така се водат. Гледаме на кој начин со овој рекет се воделе обвиненија, се водели истраги. Целата било како да се уништат животи, да се уништат фамилии, да се уценуваат сведоци, а на крајот торби пари да се земаат од некој од тие во СЈО. Овој скандал не знам како ќе заврши, бидејќи мислам дека не може власта да се тргне од овој рекет и да каже дека воопшто они не се вомешани, бидејќи села јавно знае дека таму е главата. Во власта има луѓе што помагале. Јас се плашам дека ова ќе заврши вака, бидејќи моментално власта го поседува судството. И тоа е вистината. И тоа е проблем зашто нема реформи во судството. Вие знаете дека пред известно време прв човек за реформи во судството беше самиот премиер, кој е обвинет за многу случаи. Исто така, тие луѓе што беа врвни експерти полека се тргнаа од тоа тело, бидејќи нема реформи, бидејќи судството и правосудството целосно е завиткано во обланда од власта. И сега што се случува? Се случува дека ќе се обвинат некои лица да не се стигне до главните. Затоа е многу интересно да видиме до каде ќе оди оваа работа, бидејќи излегува многу снимки во странство што се случувало. Да не излегува тие снимки, никогаш можеби немаше да има ваков случај. Да не почнаа да пишуваат новинари дека има нешто вакво, нешто се случува, а не е само овој случај. Има многу вакви случаи што моментално се коментираат. Не само рекет 1, има рекет 2. Јас можам слободно тука да кажам дека вас има уште многу. И тие полека сите ќе излезат на виделина. Зашто? Бидејќи оваа власт единствено сака како да ги наполни торбите со пари. И тоа во наредниот период се повеќе ќе излегува на виделина, бидејќи се збори, се знае, ние сме мала земја и ваков рекет не може власта да се сокрие дека она не го прави, а односно они се главните извршители. Се уште нема договор за законот за обвинителство. Изминативе месеци имаше различни обвинувања и од двете страни, двете политички партии. Очекувате ли дека ќе се усогласат ставовите, дека ќе се најде решение за ова прашање? Многу средби имало, навистина и сега се уште има средби, но јас се плашам дека, имам на пресконференција еднаш кажано дека СДСМ сака со интриги да направи некој закон за да го покаже пред меѓународната сцена дека е направен закон. ВМРО-ДПМН не може да си дозволи туку така да направи нов закон, каде што повторно единствена цел на СДСМ да биде прогон врз ВМРО-ДПМН политичарите што биле порано на функции, но и секој оној што утре сака да биде во политика, да не биде во скутот на некаква институција што они ќе ја замислат за да ја водат. Ние имаме принципи. Тие принципи неколку пати ги кажуваме за стварно да има реформа во судството. Не се прави овој закон за политичките партии. Овој закон треба да се направи пред се за граѓаните на Република Македонија, да се врати малце до вербата. Далеку сме од ставовите, бидејќи јас можам да кажам директно дека многу пати на она што е договорено и СДСМ го прифаќа наредниот пат, односно наредната средба, они ретерираат. Ако еднаш прифатиле опозицијата да го предлага јавниот обвинител на следната средба, тоа се повлекува. И секогаш играат топло ладно, бидејќи мојата цел е дека они не сакаат да има закон како што треба да е закон, туку сакаат да имаат свој закон, нешто слично на СЈО. Зашто? Бидејќи во СЈО сите знаеме дека најголемиот дел луѓето се директно поврзани со СДСМ. Директно испорачуваат фактури кон СДСМ.
Гледате дека политичари кажуваат кој да биде прогонет, на кого да му се отвори истрага и слично, и целта што е на крајот да заврши како рекет, некој да собере пари, да бидат оценувани бизнисмени, да бидат оценувани новинари и така натака и така натака. Затоа ние се плашиме дека повторно сака некој да направи хибридна институција, кој има честна намера, кој навистина треба да има реформи. И треба, апсолутно, јас сум за. Ја не велам дека додека се амнистирам, додека ВМРО било на власт, има одлични решенија. Секогаш може подобро, да, и нека се направи. Но не да се направи решение каде што ќе биде прогонена опозицијата, но не само опозицијата. Секој ден во Република Македонија што размислува поинаку од власта и на тој начин може да ги загрози. Таков закон нема да прифатим. Јас лично не би прифатил таков закон и не би го гласал, но додека тој е чесен, зборам со принципи и на вистина европски, зашто да не се договориме, но моментално сме далеку од таков закон, бидејќи, како што кажав, пред се, овој закон нив им треба на СДСМ, не за да покажат реформа, туку повторно да имаат алатка во рацете каде што ќе можат да прават што сакаат во Република Македонија. Какви се очекувањата за добивање датум за преговори со Европската унија? Има ли моќ реално оваа власт да не однесе во европското семејство и дали ги исполнивме европските вредности? Видете, ние многу одамна веќе сме на овој пат за да влеземе во ова семејство и имаме направено премногу реформи, но секогаш колку и да направите реформи, секогаш ќе се бараат плюс реформи што треба да ги стигнеме земјите од Европска унија. И така е. И вистината е што навистина ни треба многу работа. И не може ние да се сокриеме и да кажеме дека сме најдобри. Не, ни треба многу работа за да стигнеме и да ги подобриме економските параметри, да го подобриме судството, јавната администрација, финансирање во здравството и сите оние мерки што се потребни за да ги стигнеме европските земји, но пред се нас ни треба добра економија. За граѓаните досетат дека тоа ќе биде добро, да останат тука и да работат. Јас се плашам дека утре и вратите на Европска унија да се отворат, дека најдобриот капитал, човечкиот капитал во Македонија може и да замине. Зашто? Зашто ние немаме добра и силна економија. Зашто таа паѓа по последниве 3 години, ние немаме капитален проект, а камоли добра економија. Ни треба многу работа за да стигнеме. Дали ќе добиеме датум по скандалозната промена што ја направи СДСМ на името и сите оние распродажби комплетно националниот интерес. Сега дури е интересно што се зборува. Не е интересно, е жалосно комисиите што го зборат за кој бил, дали Гоце Делчев бил македонец, бугарин. И ова е само една етапа, тие комисии ќе траат долго, ќе се менува историја и слично. Се ова што го прифатија, ние може да влеземе во Европска унија, но бегаме од идентитетот наш. Бегаме од она што навистина ни го оставиле предците за да го зачуваме и да имаме добра и мокна држава. Некојаш треба и пркос да покажем. Треба да видат дека македонецот покажува пркос за Македонија. Треба да се бориме на крајот од денот некогаш и да не го добиеме она што најмногу очекуваме, покажеме борба. Ние сме сите за Европска унија, НАТО. Сите сме. Најголемиот дел на граѓани. Но веќе 10 години ова трае. Ние постојано добиваме, нели, СДСМ кажа лани дека сме добиле веќе препорака за влез, почнуваат преговорите. Оваа година слушаме различни ветришта, односно слушаме дека и да добиеме некако вид на препорака, таа ќе биде условена со толку многу барање што патот би требал многу години. Јас се плашам да кажам од 8, 10, 12 години, зашто зависи кој ќе води таа влада и колку побрзо ќе ги исполни тие реформи. И самиот Бундестаг изнесе многу работи кои се фокус поенти и клучни ресори што треба да се подобруваат во Република Македонија и тука треба многу работа. Јас се плашам дека оваа власт не дека не може, ниту уме, ниту сака, ниту не знае. И тоа нема да го направи. Затоа требаат луѓе навистина што се квалитетни во секој ресор да ги поставиме, а не само да трчаат како да си фатат тендерчиња, како да направат некој рекет, туку да почнат реформи да прават, навистина да доликуваме нема една европска земја, да ги направиме сите ние барања етапно. Сите поглавја да се отворат, за навистина утре го ќе влеземе во Европска унија да бидеме спремни, а не да биде тоа колку да добиеме нешто и после десетици години повторно да бидеме во грч, зашто не може да ги исполниме реформи. Што е со дипломатијата, регионалната соработка, како ја оценувате? Јас пред некој време пишав дека пол амбасади не се испразнати и повеќе. Тоа значи дека ниту не интересира економска дипломатија, ниту не интересира регионална дипломатија, ниту пак бараме да имаме своји промотори и амбасадори во светот. Тоа е жалосно. Тоа е прва работа. Втора работа што оваа власт ја направи е што побрзо да ги затвори прашањата без да се гледа својот идентитет, брзо да се затворат прашањата и со соседите и слично, колку да кажеме, еве, ние завршивме работата, но не гледајќи ги последиците.
Тоа е исто така и договорот со Бугарија, договорот и Преспа, и јас лично кажувам дека се штетни договори. Лично. Многу луѓе велат требало да се потпише и договор со Бугарија во времето на ВМРО-ДПМНЕ. Јас лично учествував и преговарав за тој договор, но ние баравме една многу важна работа, да има реципроцитет. Бидејќи нашите граѓани се најважни. Ние тие договори како политичари ги правиме за граѓаните, не ги правиме за ништо друго. Видовте дека оваа власт за еден ден све прифати, ниту па се преговарачи, ниту и се плашам овие други комисии што сега ќе бидат актуелни дека истото ќе го прават. Регионалната соработка не е само да се фалиме колку сме блиски со соседите или слично. Треба да имаме соработка, треба да имаме подобра економија, се отвори пазарот и многу прашања. Јас не велам дека не треба да имаме најдобра соработка, но не по секоја цена. Дипломатијата се сведе, односно целата влада се сведе овие 3 години само за едно прашање. И тоа веќе сите го знаат. Иако се тврдеше дека никогаш нема да се смени името, единствена задача на оваа власт што беше поставена, ја можам сега да наречам модифицирана, компрометирана влада, бидејќи тоа е називот на оваа влада, беше само за едно прашање, тоа е да го смени името на Република Македонија, не гледајќи ги последиците. Бидејќи за тоа беа поставени, тој го направи и затоа влезот може во овие институции да биде поедноставен како што е НАТО и Европската унија, но не гледајќи го она што го губиме, што ни го ставиле оние пред нас. Така да дипломатијата можам да кажеме само за едно прашање поставена, сето тргува во колапс и немаме ни некоја дипломатија, немаме ниту јака, ниту па се приближуваме до светските сили, не светските се многу тежок збор, до ние европски сили што се слични на нас, за да бидеме фокус и да бидеме со идентитет таму да преговараме, туку сега не сметаа дека држава каде што со оваа влада може што било да добие. ВМРО-ДПМНЕ останува на ставот предвремени избори. Очекувате ли дека навистина ќе ги има и кога најрано би можело тоа да се случи? Ние не само што ги бараме, ние ги посакуваме, но и народот ги посакува овие предвремени избори, бидејќи бројките тоа го покажуваат. Од една страна граѓаните повеќе од 50% сакаат веднаш да има избори, бидејќи не се согласуваат со сето ова што се случува. Тоа е првата работа и не треба политичките партии само да ги барат, некако опозиција ги сакаме, ги бараме. Но свесни сме дека Зоран Заев не сака да ги даде, бидејќи овие анкети што излегуваат поготово во овој период каде што гледаме дека кажуваат дека 100.000 гласа ќе има ВМРО-ДПМНЕ пред СДСМ и други параметри, ние ги добиваме многу на квартално ниво, на месечно ниво, имаме различни анкети, теренски, имаме телефонски и слично и го следиме трендот постојано и гледаме што е позитивно, што е негативно и постојано може една работа да приметим. Дека СДСМ постојано паѓа. Дека они немаат веќе квантум на гласачи што ќе ги поддржат и ќе им дадат поголема сила. ВМРО-ДПМНЕ постојано расте. И ќе продолжи така да биде и се кога и да има избори. СДСМ не сака да се случи тоа бидејќи они ќе бидат набрзо сменети. Јас мислам, моје лично мислење дека они не би дали избори поготово во овој период бидејќи се толку заплеткани со случаеви од рекет и нови случаеви што они го бараат својот спас во власта да остана заради сите овие случаи. Да, има и други моменти што се зборат влезот во НАТО, Европска унија, не слично, но они си ја гледаат својата коша, бидејќи знаат дека се играле со правото и со правдината. Тоа е првата и основна работа моментално. Они не сакаат да има никакви избори бидејќи сакаат се што ќе биде поврзано со нив преку судството да се исперат. Но тоа не застарува. Има многу луѓе што се охрабруваат, што доаѓаат кај нас во партија, но почнуваат и јавно тоа да кажуваат дека не само што се рекетирани, туку се уценувани и никогаш не им било потешко да водат бизнис во Република Македонија. Тоа е реалноста. Граѓаните ќе бидат побучни за да има нови избори. И тоа ќе се случи во наредниот период, бидејќи само неколку месеци се во прашање, каде што ќе се формира и техничка влада, бидејќи по изборниот законник тоа мора да се случи и почнува еден вид на предкампања на ВМРО-ДПМНЕ, каде што ние почнуваме да правиме програмата заедно со граѓаните и ќе излеземе со таа програма и стварно она што ќе го ветиме, стварно ќе го исполниме пред граѓаните, бидејќи тоа е единствената најдобрата светла точка во ВМРО-ДПМНЕ, зборот да го одржиме што ќе го кажем. Можеме да кажеме дека ВМРО-ДПМНЕ се крена на нозе по падот кој што го имавте? Дали сте екипирани кадровски, дали ги прифативте грешките од минатото? Секој политичар што нема да признае грешки, ја мислам дека не е тоа во ред. Сме имали ние грешки, но немаме стратешки грешки како што се овие што претходно ги споменав на СДСМ. Ние мора да ги прифатиме некои грешки и да учиме од нив. Но не само да учиме, да се подобриме и да почнеме навистина она што сега го правиме, бидејќи само
да се нешто друго да каже. Ние она што го кажувавме во изборите 2016 се исполни. Затоа и сега пред граѓаните кога ќе почнеме да го зборуваме она, и ако ни ја дадат поддршката, што ќе се случува, граѓаните ако ни го дадат последни избори, гласаат за нас, навистина ќе има обнова за Македонија. Ние имаме добри кадри во партијата, но не само во партијата, имаме многу луѓе што и не поддржуваат, не се членови на ВМРО-ДПМН, и тоа е за поздрав, и јас ги охрабрувам сите луѓе. Сите луѓе што сакаат да се пронадат во политиката, што имаат потенцијал да ни се придружат. ВМРО-ДПМН не треба да гради моментално веднаш кадри да бидат тие што ќе водат владата. ВМРО-ДПМН треба да биде отворена партија за секој капитал човечки да го привлече и да остане во ВМРО-ДПМН, бидејќи тие луѓе се потребни на државата. Јас се плашам, и ова исто така моје чувство, дека многу луѓе, поготово млади, луѓе со квалитетно знаење, што имаат навистина мог да одлучуваат и сакаат нешто да направат, полека заминуваат. Тоа е една работа, а втора работа е многу луѓе што се интелигентни и со голем капацитет не сакаат да се занимаваат со политика. Тоа е моје лично мислење, бидејќи многу луѓе што ветуваат излажа во политика, многу луѓе гледаат што се случува. Јас можам да кажам дека еден театар има во политиката последните неколку години, еден циркус што се случува и граѓаните се уморни. И јас ги разбирам луѓето зашто не сакаат ни да размислуваат на политика, но ги охрабрувам. Тоа се луѓето што треба да доаѓаат во партијата ВМРО-ДПМН и да ни се приклучат за да имаме подобар капитал на луѓе, да имаме подобри решенија и шансата и вратата е отворена, нека дојдат сите. Имаме можност сега во опозиција поготово да пружиме шанса на сите да влезат и тоа се случуваше во власта, но сега уште повеќе голема шанса да го кренеме гласот и да имаме уште подобра и секогаш таа екипа да биде со нови луѓе, да бидат со нови генерации вплеткани, но од друга страна и они потенцијал што го има и на факултетите и во бизнисот да го искористиме целосно во власт. Власта често милува да каже дека во вашата партија се уште се слуша гласот на, како што велат, лидерот во сенка, односно дека добивате инструкции од Будимпешта. Не е точно, апсолутно, и не знам што да коментирам на ова прашање, искрено ви кажам, ниту е вистина, ниту пак има нешто такво, но често пати го користат СДСМ како алиби своје, која не знаат што да направат и прават некоја, се повраќаат во минатото што се случувало, па почнуваат да измислуваат некои случаеви, некои интриги и слично, но нема такво нешто за жал или за среќа во ВМРО-ДПМН и утната им е темата. Постојано гледате што и да се случи во оваа земја, го повикуваат или Груевски или Мицковски да одговори, а не си ги гледаат своите грешки во своите редови. Ниту има нешто такво, ниту ќе се случува, но јас вака би кажал, се што беше добро од тоа време, ние треба да го превземеме. Зашто имаше многу добри работи. Јас бев член во влада, јас бев министер во таа влада, имаше многу добри работи и треба да се превземе, да се наградат. Нешто што граѓаните не го прифатиле, да не го правиме, да научиме од тоа и да го подобриме. Но и многу други работи што моментално ги бараат граѓаните, да разговараме со нив и да не седиме во партиите ние да измислуваме и да кажуваме што се треба, туку граѓаните нека направат програмата. А тие што ќе дојдеме утре на власт, да го спроведат тоа, бидејќи за тоа се гласани тие луѓе, за тоа добиваат политичарите поддршка од граѓаните, за она што граѓаните ќе го кажат, ние да го исполнуваме. Често сте во Куманово, стварувате средби со членовите на партијата, симпатизерите, запознаени сте веројатно со проблемите. Како може да ја оцените реализацијата на проектите кои што ги реализира априлниот градоначалник, но и ветувањата на власта која во минатото, еве доколку се навратиме, често ве обвинуваше кога бевте на централно ниво дека не давате ниту еден проект за Куманово. Точно. Јас имав можност да соработувам во делот поготово на инфраструктурата, додека имаше градоначалник исто од СДС, претходниот градоначалник, но немаше многу голем интерес. Имаше обезбедено средство од Министерството неколку милиони евра за директни проекти во Куманово, зборам за инфраструктурата. Имавме повеќе средби, јас инсистирав тогаш и записници да има, со рокови, за да се види дека Министерството сака да ги даде средството, бидејќи тие средства беа за општините. Ниту имаше иницијатива, ниту се правеа проекти, туку пробуваше на некој свој начин власта тука локална да си ги добие своите тендери и да си направи нешто со тие пари, но не во интерес на граѓаните. Јас доаѓам во Куманово и ќе доаѓам, ова е еден од најубавите градови Република Македонија, но можам да кажам еден од урбани градови што многу долго време владее некој урбан хаос. Морам тоа да го признаам.
Иако со децении веќе СДСМ е на власт тука, не ги гледам јас капитал. 3 децении. 3 децении точно. Не ги гледам големите капитални инвестиции во овој период, во овие изминати години, поготово последниве 10. Нема големи капитални проекти и нема обнова на Куманово. Сега можам да видам, последно време се прават некои игралишта, минимални, нешто да се замачка. Гледам дека ветени беа, колку што се сеќавам, околу 5 монтажни гаражи, гора, зборам за автомобили, огромни катни гаражи. Една дали е направена туку така монтажна или слично. Ветувано беше дека ќе се направи водоснабдување од Куманово до Липково. Ништо од тоа не е направено. Ова се ветува многу години. Исто така беа ветени многу проекти во локалните средини што ги нема. Исто така беше ветено, се сеќавам дека ќе се расчисти со целата депонија. И многу интересно, претходниот градоначалник исто тоа го кажуваше, сегашниот исто тоа го кажува, и еден со друг си кажуваат дека двајцата ќе направат, но никој не прави. И тоа се случува многу години, а Куманово навистина заслужува подобар изглед. Навистина има можност, има капитал, има општината е квалитетна, голема, со одлични луѓе, но мислам дека тука се веќе некои своји интереси заплеткани помеѓу градоначалници, помеѓу разни групи, кој да биде поглавен политичар во градот наместо да се спушта доле на земја и да работат за сите. Може би треба да размислат граѓаните конечно да го поддржат кандидатот на ВМРО-ДПМН за градоначалник кој да биде, се надевам дека ќе биде некој одлично решение што да ја видат промената. Да почувствуваат и они да не бидат ставени секогаш во коалиција помеѓу некоја албанска партија и СДСМ. Да пробаат еднашка да видат нов развој, нов капацитет на луѓе што го има тука во Куманово. Јас можам да кажем во општинскиот комитет во Куманово има прекрасни луѓе, одлична структура. Луѓе што си го сакаат Куманово имаат амбиции на вистина да направат нешто убаво. Треба да размислуваме тука во Куманово да има обнова, да има нешто што ќе се случува, не да си ветуваат и да се напаѓаат градоначалници од СДСМ, што едниот не направил и другиот не направил, а за жал кој пати на крај патат граѓаните во Куманово. ВМРО-ДПМН започна со средби насловени обнова за Македонија, поточно за што се работи? Точно, имаме еден убав концепт, каде што ќе присуствуваме во многу градови, можеби околу 30 на градови овој период, каде што ќе имаме разговори за сите проблеми што се моментално во општеството, проблемите што ги тиштат граѓаните, за она што сакаат да разговараат со нас, но и да ни понудат предлог решение. Овој пат ние ќе слушаме, ќе бидеме внимателни, се она што ќе ни го кажат, ќе го забележиме и од тоа треба да излезе една предлог програма. Ние не се криеме од тоа дека правиме предлог програма. Ние имаме концепт, огромен концепт со потенцијал за програма, но сакаме името и презимето на граѓаните да стои дека тој проект го направи. Го кажале, го смислиле, им е потреба. Знаеме дека тоа ќе бидат многу проекти, дека ќе има различни мислења и слично. Но ајде да го собереме најдоброто, да видиме што може се да понудиме, колку што може да издржиме, но некако СДСМ да ветиме дека ќе направиме 1000 километри автопатишта, а да не направите 1 километар. Не, навистина она што можеме да го направиме, да ги засукаме ракавите и да ветиме пред граѓаните она што им треба. Има добар интерес, сега веќе неколку средби се одржаа, граѓаните сакаат да дојдат, да кажат, па да ни скритикуваат што е добро. Ние сме опозиција, ако моментално не слушаме од граѓаните и она што е негативно во општеството и да не допира до нас, тогаш не имаме проблем. Но сепак граѓаните се охрабрени и доаѓаат. Кажуваат што ги мачи од оваа власт, што си излажени, што ние не сме направиле во минатото, што е многу важно. И тоа што го ветувале и политичари од ВМРО-ДПМН, и функционери, и многу луѓе во партијата и што се поврзани, а не е исполнето, да го направиме. Мора да го направиме, што тоа е брендот ВМРО-ДПМН. Ако ние побегнеме од тој бренд, навистина не гледам како ВМРО-ДПМН ќе биде најдобрата и најдобро организираната политичка партија. Само со проекти, со работа и да држиме до ставот. Баш како што е вашата емисија, да го држиме ставот, ВМРО-ДПМН да остане бренд, да остане заштити националните интереси и се разбира да покаже пркос. Кога може да го очекуваат кумановци? Јас сега набрзо ќе дојдам тука во Куманово и дел од партиски активности и агенди, но ќе дојдам и на големиот дел, големиот хепенинг да го наречам што ќе се случува тука на почетокот на следниот месец, каде што ќе одржиме една убава трибина, но ќе биде и отворен еден дел за граѓаните, каде што ќе разговараме за обнова за Македонија, ќе разговараме
за нови проекти, ќе разговараме за се они што сакаат да ни го кажат, но и ние ќе кажеме она што треба да го очекуваат од нас како ВМРО ДПМН и што планираме во наредниот период. Затоа ги охрабруваме сите граѓани доколку сакаат, претпоставувам дека тоа ќе се случува негде во центарот на градот, на некое видно место каде што ќе можат сите да дојдат, ќе ви известиме, се разбира и преку вас медиумите и преку социјалните мрежи каде точно ќе се одржува овој настан, да дојдат сите да го погледаат, да бидат дел од овој настан и да се дружиме, но од друга страна и да запомниме и да запишеме што сакаат граѓаните во Куманово, за утре да го видат и во програмата, но потоа и да го реализирам. Ви благодарам за одвоеното време. Благодарам на поканата во секој време. Почитувани, тоа беше се за вечерва, останете на Телевизија Плюс.